Добро вечер, 24 анализа, добра дојдовте. Возот кон Илинденска број 2 тргна. Ке успее ли Никола Груевски да остане машиновозач или пак некаде по пат ке го изгуби кормилото? Али Ахмети, до вчарашниот коалицијски партнер и верниот партнер на Никола Груевски во изминатите 10 години, го наблюдува и чека одзад аголот со заедничката платформа со се албански барања. Што значи платформата? Дали е платформа за да не се состави влада или пак алиби на Груевски за неможноста да ја состави? Ке одат ли старите партнери рака под рака повторно и како тоа Ахмети ќе го представи пред своето членство на само 6 месеци пред локалните избори? Или пак Груевски ќе остане во опозицијата повикувајќи се на националните интереси на македонците? Ке добија ли Зоран Заев шанса да формира влада и дали платформата на трите партии на албанците за него ќе биде сопка или пак прифатлива за коалиција? Ова се само дел од тезите и прашањата кои што вечерва ќе се обидеме да ги одговориме. Јас сум Душица Мрѓа, а вечерва гости во 24 анализа с Александра Кржаловски, МЦМС, добро вечер, добро дојдовте. Бојан Маречич, Македонски центар за европско образование, добро вечер, добро дојдовте. Рамадан Рамаданини, колумнист во Фокус и политички аналитичар, добро вечер, ви благодарам што прифативте поканата. Господа, официјално тече 20-дневниот рок за мандатарот Никола Груевски да формира новата влада и да стигне до толку посакуваните 61 глас. Груевски денеска на средба со коалицијските партнери од неговата коалиција, Али Ахмети на интервју. И двајцата велат ке почнат преговори, меѓутоа никако кога не им се брза. Држаловски купуваат време, тактизираат или? Да, може да само ги почитуваат уставните рокови. Односно, тоа е времето кое е предвидено за формирање на владата и договарањето и преговарањето меѓу можните коалиционни партнери. Ќе видиме како тоа ќе се одвива. Од една страна, добро што завршија нели изборите, не се оспоруваат резултатите, јасно е каква е ситуацијата, интересна е ситуацијата, најнеизвестна до сега и нема чисто или така изгледа дека нема, иако прилично јасно дека досегашната владина коалиција има во моментов 61 пратеник и може уште утре да се договори, продолжуваме понатаму така. Меѓутоа, се што се случуваше од денот на изборите да сега укажува дека нема толку лесно да оди тоа, но да видиме како ќе се одвива и нашиот разговор вечерва и преговорите од утре. Речиш, поентата ми беше ако Али Ахмети вели дека ова се ќе бидат едни од најтешките преговори кои што ќе се прават за формирање на влада, а изминативе денови преку разни интервјуа, едниот и другиот си праќаа пораки меѓусебно, нели би требало што поскоро да седнат на маса? Па, овој пат тешко дека ќе оди само математичко собирање на местата во парламентот, иако на крајот од процесот може и така да заврши, тоа е една од варијантите, да заврши со 61 и да притрча уште некој од тоа што остана од ДПА да се комплетира некој состав. Меѓутоа, тоа е тешко одржливо мнозинство, особено затоа што на овие избори имаше јасна порака од повеќето гласачи дека бараат промени. При тоа, тоа барање промени како порака беше пратено и кон условно речено македонските партии и особено кон условно речено албанските партии, особено Дуи, која што ја доби упола помалку поддршка од тоа што го доби на минатите избори. Ако таа порака не се разбере и ако се оди математички, дури тоа може би ќе се случеше ако немаше толку скоро локални избори. Меѓутоа, локалните избори даваат еден дополнителен притисок да се одреди некој правец кој што ќе укаже на тоа дека нема да се продолжи како до сега. Затоа што владењето на ВМРО-ДПМН и ДУИ во стилот како до сега доведе до овој ќорсокак во кој што се наоѓа Македонија веќе трета година интензивно. И политичката криза и последиците од политичката криза доведа до оваа точка. Затоа се оди толку потешко. Наспроти очекувањата на некои и политички актери, и медиумски актери, дека едноставно е тоа да се соберат само бројките на ВМРО-ДПМН и ДУИ на досегашните коалициони партнери, затоа што штетата од таквото коалицирање до сега најмногу ја претрпе ДУИ. Од друга страна, правецот и пораката кој што ја пратија граѓаните од сите етнички заедници, од сите народи,
гласајки во голема мера, во одреден дел, и за, за СДСМ, без разлика на, на, на етникумот, и тоа што се појавија нови релевантни политички фактори, како БЕСА во албанскиот политички блок, укажува на тоа дека се необходни промени. Рамадани, колку старите партнери повторно ги играат заедно? Па, тешко изводливо. Јас дури мислам дека притајно тие заедно се договара. Значи, не им верувам дека, не им верувам на тие уцени и закани кои ги испраќаат едни преку други во, во јавност. И мислам дека тоа е некаков обид за игра да, да некако испорачат таа набрзо сплотена влада која само математички може, може да биде, тоест 61 пратеника, во овој случај и во ваков сплет на настани како што влегле, не, не може да се изведе. И тоа е заради претежно заради две работи. Првата е СИО, да не заборавиме, Македонија имаше еден нелегален период кој што започна со црниот понеделник со уривањето на уставот и сега во Македонија конечно има легитимно и легално собрание кое е признаето од значи од македонската јавност, така да кажеме во целина, и веќе е друга ситуација. Но од тој нелегитимен период нам не остана нешто за што луѓето понајвише гласа, а тоа е СИО, кое денеска пак доаѓаме до другиот хендикеп. Денеска имаше, знаете, реакција од Европската комисија дека се бара широка влада и дека се што треба за СИО да се имплементира, а тоа значи и сетот на реформите на Прибе и така натаму. Значи сега веќе Македонија не може само да има влада така математичка, туку треба влада која ќе спроведе реформи. Тоа сигурно не можат овие старите ортаци што беа до вчера и кои ја донесува Македонија до ова дереже, и се очекува како тоа да се расплете. Мислам дека во продолжение ќе збориме за можните сценарија. Јас го споменавте СЈО. Ајде тој дел да го фатиме. Груевски јасно и прецизно кажува дека тој ВМРО ДПМН се против продолжување на мандатот на СЈО, односно рокот за покренување на обвиненија. Али Ахмети, подржан од БЕСА и од Алијансата за албанците, вели во платформата таму некаде подолу, бидејќи националистичките барања се високо на врвот, дека треба на СЈО да се обезбедат услови и да нема обструкции од никого. Меѓутоа, она што беше предизборно ветување на Али Ахмети да се продолжи мандатот на СЈО до влез на Македонија во НАТО, и законите кои што ги бара Катица Јанева никаде не стојат во платформата. Може ли тоа да биде точката на обединување меѓу Груевски и Ахмети? Мислам дека Ахмети декларативно прецизно си дава изјавите и точно дека ние во предизборијата, не, мислам, кампањата не беше експлицитно спомената. Еден од петте столба на тоа што го промовира. Да, сега точно во платформата не стои експлицитно дека ќе се бара продолжување, се бара да нема обструкции и слично, но не и продолжување на мандатот. Што може би и во ред, да, и се го бара тоа, меѓутоа се има доволно покренати предмети, доволни обвиненија и време да ги допокрене обвиненијата, пошто по мене улогата на СЈО е не да ги реши сите случаи, сите прислушкувани разговори, току и да демонстрира дека нема принцип на неказнивост од државата, односно дека сите за кои ќе се докаже дека се виновни, ќе одговарат и ќе бидат изнесени на суд и ќе има пресуди по тие основи, а за тоа има повеќе време, не завршува со тие 18 месеци, само треба се покренат обвиненијата за тие 18 месеци, кои мислам истекуваат на крајот на јуни, бидејќи не се рачунат до декември првите 2-3 месеци. Така да, и тоа е дискутабилно, но мислам дека е интересно што во платформата не стои експлицитно, и посебно за ДУИ веројатно е тоа една точка која било оставање можност сепак за коалицирање со ВМРО ДПМН и не спорење под таа конкретна точка. Мариќи, чистото прашање, особено за тоа што Алијансата и БЕСА да кажа експлицитно дека се засвајо и со конкретните барања на Катица Јанева, меѓутоа Али Ахмети и Никола Груевски се подписници на прежина. БЕСА и АЗА не се. Да, тоа беше во тој момент. Доколку денеска се подпишува некоја ново прежино, таму сигурно би седеле БЕСА, не би седел Мендов Дачи. Така што ситуацијата е промената по изборите. А мислам дека СЈО беше една од точките
кои што ја мотивираше јавноста, особено голем дел на неопределени граѓани, да гласаат за, за промени, за опозицијата и за сите партии кои што се декларира како опозицијски. Тоа беше точка на мобилизација и на обединување на многумина во текот на 2015 и 2016, токму заради шансата да се укине досегашната пракса на неказнивост на највисоките политички фактори во државата. И мислам дека е тоа неизбежен актер во, во целата приказна. Ако ја следиме изјавата на Европската комисија, тие велат дека треба да се зајакне со сите потребни работи за да може нормално да функционира и да си ја заврши својата работа. Тоа значи и законите кои што не беа свесно намерно донесени од парламентарното мнозинство до, до изборите, оние за лични податоци и за заштита на сведоци, но и продолжување на мандатот. Во законот, улогата на СЈО е дефинирана не само за разоткривање и разрешување на случајот со прислушкувањето, туку и сите случаи кои што произлегуваат од разговорите. А ние не можеме да знаеме кои се случаи произлегуваат од разговорите. Првично беше тоа така договорено, но доколку постои волја и доколку самото СЈО бара повеќе време и има подршка од одреден дел од политичките актери, има подршка од меѓународната заедница, практично само тие што се засегнати се против во, во случајот, а ние може би и дел од оние кои што се за ке бидат засегнати, бидејќи не знаеме што се ке произлезе од, од работата на СЈО. Мислам дека е клучно и многу битно да се поддржи работата на СЈО, доколку сакаме да имаме шанса за на тамошна, сериозна реформска власт и реформска агенда која ќе не води во ЕУ и во НАТО. Затоа што во моментот Европската агенда за Македонија е извештаот на Прибе, итните реформски приоритети, а во тоа секако спаѓа и работата на СЈО. И од тоа не може да избега било која влада. И токму тоа е пречката, најголемата пречка на Груевски да го формира мнозинството едноставно, е што неговите јавно декларирани ставови дека СЈО е причина за кризата и дека додека постои СЈО, ќе има и кризата. Поставувајќи се на таков начин, прилично го стеснува просторот за, за формирање на влада, која што значи дека ќе оди, ете, ДСЈОизација, ДСРСОизација и знаеме што се следува со тоа. Медан истото прашање околу СЈО. Ахмети секогаш велел декларативно дека ја поддржува работата на специјалното јавно обвинителство, кога стигна законите во собрание, дури не ги гласаш. Да, на два пати се успива некако. Пред изборите промовира столб кој што велеше мандат на СЈО до влез на Македонија во НАТО, во платформата не само што е таму доле никаде, туку воопшто нема, туку е декларативна поддршка СЈО да функционира и така натаму и така натаму. Да, но сепак од друга страна, значи ние немаме никој од дуи јавно да излезе и да биде против СЈО, како што е случајот со ВМРО ДПМНЕ и обвинетиот мандатар Никола Груевски. Значи, сепак во ДУИ и платформата, ако ја цитирам, не затоа зашто сакам да ја појаснам позицијата која на некој начин во наводно во албанскиот дел во електоратот е уште по потврда за, заради некои други причини, сепак значи и текстот во платформата стои како широка поддршка на СЈО и така натаму, поддршка на СЈО, што е магловито, можеби недоволно и така натаму, но остава простор да да се коментира како се што е потребно за СЈО, а ние тоа ние тоа веднаш го видовме, значи вие имате еден обвинет мандатар, пак ќе наведам зашто е многу важно тоа, на кој што експресно му откажува две релевантни партии, значи една со 5 пратеници, една со 3 пратеници, значи одбива да преговарат, значи не го прифаќаат воопшто неговото мандатарство, што веднаш го дополнува коментарот на таа на таа платформа, на делот што стои во СЈО и укажува на тоа дека уствари СЈО има еден посебен значај, тоест го има тој значај. И другиот фактор е, да не заборавиме, не знам за другите партии, не сум запознаен во целост, но, например, за БЕСА знам сигурно, ја читав програмата и ги слушав, тие бараат и посебно судско одделение или специјален суд кој што ќе ги процесира случаите, што е нешто веќе повеќе и од тоа. А преговорите нема да се одвиваат според платформата, туку преговорите за составување на влада, дали со ДУИ, дали со другите, дали во МРО, или утре, не знам кој, тие ќе се одвиват со политички партии и тие ќе се имат своји барања. И трето што го
анулира ова, ова анти-СЈО од една политичка партија и фактот дека истиот тој човек, значи пак ќе наведам обвинети од мандатар, тоа некако ми звучи по-прецизно, имаше повлекување и од Скопскиот договор, т.е. така наречениот Пржински договор, во првата капитулација пред БИК, пред ДИК, која се состана качени на буре, да не заборавиме, тогаш имаше повлекување и од СЈО, и од било каков Пржино и така натаму, но сега веќе гледаме дека тоа не се повторува и дека тоа е прекомплицирана позиција. И пак ќе наведам, оти во овој момент е многу важно, значи декларацијата на Европската комисија, што всушност става некаков сепак некои стативи во кои би можеле да се одвиват преговорите. Пожалуйста. Па добро, има неколку работи за коментирање. Првата платформа, значи колку е таа врзувачка, пошто првиот ден што се вика работам, после тоа не е јасно колку ги обврзува самите партии, како Рамадан што кажа, сепак партиите преговараат и веројатно тоа ќе е основа, ама затоа и се преговара, значи нешто тоа ќе испадне. А видовме дека и ја денес и вчера читав доста од коментари од правопозицијски аналитичари кои, да не речем, партија прават платформата, бидејќи ја отежнува можноста и за опозицијата да состави влада, бидејќи дел од барањата. Да, значи, јасно е таму дека за делот тие работи треба двотретинско мнозинство кое го нема, значи, нит СДСМ, нит ВМРО може да го направи со сите вклучени, освен они две да направи, ама тоа уопште нема се разговара за платформата. Така да тоа е едно прашање, колку се обврзувачки, негде прочите дека не се ни подпишани, значи тоа е само некој збир на, да речеме, декларативни определби кои ги нашле за заеднички, ама колку се обврзувачки ќе видиме наредни денови. Добро, имаше неколку изјави Али Ахмети дека тоа е доктрина и дека за неа не се преговара, дека е земја или устави. Мислам дека во интервју за Алсат им имаш изјава дека доколку не се прифати, ќе нема ни влада. Добро, и еве ќе се прифати и како и до сега што се прифаќаш, и ми се стави министер за на секретаријата за рамковен договор и министер за надворешни работи и министер за одбрана стана албанец во времето на ВМРО ДПМ со идеја, ето, тоа ќе не донесе до НАТО и од поблиску, па не се реализира. И сега пак може да испадне дури и ВМРО ДПМ да прифати најголем дел од работите или тоа што е прифатливо за другото, бидејќи во самата платформа се вери да се отвори дебата за химна јазик и ова. И што значи тоа? Значи може да поминат и мандат и два и да не се заврши дебатата, односно да нема конкретно решение. Така да. Меѓутоа, за клучното прашање, официализирање на албанскиот јазик за кој што дури инсистира да се донеса тие велат закон, бидејќи според нив тоа треба да се донесе за закон, да се напреди пред да се гласа владата. А Груевски во последното интервју вели дека таквото барање е нелогично и неприфатливо и неосновано. Дали тука ќе се кажат купи? Па ќе видиме, да, вера, така звучи сега и така изгледа, може ќе излезе со разумен компромис. На крај, бидејќи очигледно не се за едното или за другото не може да се оствари, може некаде некое решение на средина ќе се најдат, а може би и нема. Може би е една од стратегиите да не се формира влада, да се оди на обид СДСМ да се остави по тоа влада. Па ќе видиме тоа како ќе оди. Решиш, како од институционална криза, предизвикана од недоверба во институциите и аферата, прислушување и сето тоа што следуваше по изборите во 2014-тата, се свидовме да намаса да имаме етнички прашања? Па, добро. Или тоа е добро познатиот, проверен рецепт кој што секогаш функционира? Да не заборавиме дека етничките прашања, условно речено, беа наметнати од Груевски уште во кампањата. Тој ги злоупотреби или ги изманипулира темите кои што предходно беа отворени од опозицијата. Прашањата за едно обштество, поделеност, сегрегација и така натаму, беа искористени да бидат главен мотив во кампањата на ВМРО ДПМН на темите федерализација, кантонизација и така натаму. И тоа беше еден обид за дефокусирање на темите кои што произлегуваат кризата. Па добро, не се да само не остана многу на дворцетата. Нормално, затоа што не можеше да избегне таа тема и тука успешно, делумно успешно ВМРО ДПМН успеа да пренасочи дел од енергијата и времето за разговор и на таа тема
па потоа требаше да се објаснува само дали биле за кантонизација, федерализација и така натаму. А така што ова беше очекувано да излезе, да исплива како тема од етнички албанските партии, кои што се декларираат како етнички албански и кои што апелираат пред се на граѓаните албанци во кампањата. Меѓутоа, овие теми не беа клучни, не беа лајтмотив во кампањата, или барем не доминираа толку многу, може би, делумно. Но и целиот период пред кампањата, и целиот ниту период во пржино, пред ниту во... Така што, мислам, по моје мислење, не треба да се бега од ниту една тема, меѓутоа, исто така, според мене, не е добро да се дефокусираме премногу на премногу од фокусот на СЈО, на барање на одговорноста и на економските и животните прашања, рамномерниот економски развој, кој што за мене е суштински проблем во и за многумина граѓани. Животниот стандард, тоа што одредени делови од земјата се во тешка сиромаштија наспроти Скопје или наспроти поголемите градови и фактот дека Македонија е на сосема погрешна лента во развојот, значи има комплетен застој во европски интеграции, комплетен застој во НАТО интеграциите, комплетно нарушување на институциите и функционирање на судството и на јавната управа, во такви услови наметнување на во прв план на етничките прашања може само да помогне на оние кои што многу добро се служат со овие прашања. Тоа не значи дека треба да се занемарат прашањата на употреба на јазикот, прашањата на рамномерниот економски развој и развојот на општините, кои што се отвараат со платформата. Значи, во рета да се дискутира, но никако не смее да биде за сметка на другите прашања. Рамедани, бидејќи со вас така малку подетално да ја анализирам платформата, најпрво ќе одиме на пауза за реклами, па потоа се враќаме во студиото. Услугите на Телекабел од сега достапни и во Охрид. Најголем избор на телевизиски канали без доплата. Најбрз интернет и најевтини цени за телефонски услуги. Единствено во Телекабел, без обврзувачки договори. Информирајте се на телефонскиот број 046 609 609 или посетете го новоотворениот наплатен центар во Охрид, наспроти градскиот пазар. Кабел си е кабел. Телекабел. Нов природен бива Портокал Нектар со милените ликови од Marvel Avengers. Без конзерванси, збогатен со витамин С и калциум. Вива сокчиња, природно си е природно. Прилепска газоза освежува и сближува и за празниците. Ексклузивно во Хронометар. Площад Македонија, Скопје. Ристикева палата. За прв пат на Охридската ривиера ексклузивни цени со 25% попуст, почнувајќи од 1250 евра на рати. Можност за купување преку стамбен кредит од комерцијална банка АДЕС Скопје. Со рокна отплата до 30 години. Каматна стапка од 2,9 годишна фиксна за првите 3 години и 6,85% годишна променлива за останатиот период на отплата, без надомест за одобрување на кредит и без трошоци за процена на вредност на хипотека. И итно ми требаат. Пари ли сакаш? Лале, Игор. Телефон. Се што ти треба е интернет. Значи вака, одиш на forza.mg, пишуваш колку парички сакаш, стигнува код по SMS и за само 10 минути имаш бате од 3 до 12 илјади денари. Полесно, здрави. Фала бе, Игор, баш си другар. Дружба си е дружба, форца си е форца. Ви треба телефон, телевизор или лаптоп? Сега е многу лесно. Супер брз кредит без административни трошоци. Инстант одобрување во продажните салони на АНЦ. АНЦ, вистинско место за нова технологија.
потрагате по вкусови кои ќе ви придадат маестрално уживање. Завршува кај новиот производ пиперкаво павлака на Маестро. Солута или обична пиперка, за кој и Маестро производ да се одлучите, ќе бидете апсолутно задоволни. Маестрално уживање за целото семејство. Пиперка во павлака. Нов, природен вива 100% сок од јаболко. Со омилените ликови од Disney Frozen. Без конзерванси, без додаток на шеќер. Вива сокчиња. Природно си е природно. Првата љубов ми се викаше Светле, Светлана. Втората Сонја, па Мимоза, па Теодора, па Наташа, па Сонја. Сонја кажав? Да. Да, добро. Па после имав една Искра, па после имав една Ивана, па и сите ме откачија. Сите, само една не. Струмка. Струмка и јас. Половина век, љубов. Македонио, среќна нова година! Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Добро дојдовте назад во студиото на 24. Анализа рокот за формирање на влада тече, ќе успее ли мандатарот да формира 61 глас или пак мандатот ќе се пресели кај вториот Зоран Заев. Ова е дилемата и прашањата и тезите на кои што вечерва дебатираат Рамадан Рамадани, колумнист во Фокус и политички аналитичар Бојан Маричич, МЦЕО и Александар Кажаловски, МЦМС. Рамадани, кај вас застанавме кај платформата, многу прав се крина измината за динови околу неја. Де факто, поделена е на 7 поглавја, де факто, првото се толкува како промена, барање за промена на државното уредување, бинационална држава во која што се треба да се отвори уставот. Да. До тука ли, тоа ли е најбитно во моментот? Не, јас се потрудив да направам една мини анализа на сето тоа што имаше во платформата и мислам дека тоа може да се сведе на три дела. Првиот дел е набројување на сите работи кои останале отворени тука во Македонија после промена на Уставот 2001 година, па се до денес. Другиот дел е работи кои се ги засегаат владењето на правото и се општи работи кои вредат за Македонија, а ја мислам дека посебно вредат сега во моментот. И третиот дел се однесува на некои помали работи кои секоја влада би требала да ги направи, а тоа е на пример, не знам, децентрализацијата во култура или така натаму. Но пред ова јас сакав да зборам нешто за ова стравот наша од дефокусизација. Треба прво две работи да наведеме. Прво, било какво барање, дали од албански или македонски партии, не може да ја дефокусира Македонија од процесот во кој е тргната, а Македонија е тргната во процес на враќање на легалноста и нелегитимноста во земјата, тоа што го реков преска што го наведов. И другиот момент што не треба да го заборавиме, нешто што, фала Богу, траеше малку, но нам не се случи, значи Кумановската еднодневна војна во... Знаете, тоа според интензитетот и според сето тоа што се случуваше тој ден, да не заборавиме, беше многу интензивно. Значи, денеска ние тоа може да го споредиме во светски примери со Халепа и заглавеността на сета таа ситуација, и ние тоа ја пројдовме. Значи, не треба да мислиме дека било какво барање, не знам, од една или од друга страна, нас ќе не дефокусира и ние ќе заборавиме дека денеска во 2017 година ние имаме обвинет мандатар. Значи, човек кој што е обвинет и на кој што председател на држава нелегитимно и без, значи, неуставно му доделува мандат без да покаже никаков аргумент дека има мнозинство или дека може да собере мнозинство. Тоа не се дефокусира со ништо. Ја мислам дека
платформата може да им вреди или целиот муабет околу националните прашања и на македонците и на албанците може да им вреди само ако се тргнати да бидат во опозиција, инаку за составување на влада ништо од тоа не може да им користи. Дуи е сепак таа наследничка на она која формираше партија, од друга страна ВМРО кандидираше, да не заборавиме, значи и тоа се еден од ретките случаи во светот, одлежан воен злосторник, правосилно одлежан воен злосторник, и преку тоа не може да се пройде, едноставно тоа е друго. И другиот аспект кој што не се анализираше во јавноста, посебно во македонскиот дел, а тоа е дека овој документ има една ултимативност, но таа ултимативност е пред се насочена кон албанските политички субјекти. Знаете, вие таму имате составување на огромен дел на политичките субјекти во Македонија, и тоа кај премиерот на албанската држава во овој случај, што е нешто ултимативно пред се кај албанците. Значи, никој од тоа не може да остапи. Другото, барањата не се насочени кон некој народ или кон некоја заедница, било тоа да е мнозинската македонската заедница, туку се насочени кон државата и кон државното уредување и кон институциите. И третото што сакам да го наведам, а многу добро денеска го кажа еден од аналитичарите, господинот Виса Радеми, кој морам да го цитирам, е дека ние цело време и про и контра за ова платформа се расправаме за искреноста на платформата или за намерите на платформата, а не за тоа што е или како дошло до тоа. Ако видиме да направиме некој мини сценарија за ова како е дојдено до платформата, ја мислам дека тоа, значи, скоро 90% се работи кои веќе се спомнуваме ни отворени во дебата и така натаму, биле барања на многу политички партии и политички артикулатори до сега во Македонија. Сега се наведени тука како во еден супермаркет, значи сите стојат таму, значи се меша и портокали и суво месо и така натаму во една декларација што остава доја. И мислам дека тука не можам, значи ги немам сите информации, мислам дека сепак тука има едно, како се вика тоа, кукавичко јајце кое е наметнато од тоа да им послужи при евентуално ако се потрудат со овој националистички говор. Значи, до вчерашните владини ортаци кои, не знам, скоро 8 години владеја заедно и се ептено играни во тоа, ние знаеме како направија 2008 година, како направија и покасно, како избегна огромен пораз во 2011, кој што опозиционите гласови дури во исто посто беа поголеми, кога ќе ги наведете, значи во гласови со се непарламентарните тогаш беа повеќе за опозиција и така натаму, се со таа приказна, што мислам дека во овој случај не треба пак вела. Иако многу кратко траеше, нам треба многу да ни биде поука од кумановските настани, значи мајските минатогодишните, сега е веќе 2015 година, но тоа беше еден грозоморен случај кој што сепак е наведен во платформата. И таму стои дека се бара мониторинг на тој процес, што дополнително менува многу нешта. Два пати спомена Рамадан, заборев преска да искоментирам за... А јас сум кој електроинженер, многу коцки ми размислува главата и на крај се ве соседа на тие 120 пратеници кои се избрани, бидејќи пред изборите, нели, со анкетите кои ги правевме, па како ќе гласали на определените, па му се правеа разни филмови, на крај се сведува кои се тие 120 пратеници и колку рачиња ќе се кренат на седницата за избор на влада. И по едната математика, значи, то сегашната коалиција автоматски веќе утре може да прогласи дека се договорила и да продолжи, и доволно е да се формираат. Се подсетиме на сите претходни избори, значи јас се слагам дека има уставна можност председател да ги свика сите што се добиле пратенички мандати да се провери кој го има мнозинството и веднаш да се додели на тој што ќе демонстрира дека има мнозинство, и ако не освои можеби најмногу гласови. Меѓутоа праксата, мислам, во сите случаи без исклучок до сега било да се дури на ВМРО-ДПМНЕ од 90-та, која имаше 38 само пратеници, се додели на Лјупче Грѓевски, па не успеа да состави влада. Потоа кога падна експертската, беше сличен случај, па Петар Гошев не успеа, па Бранко Црнковски направи и така натаму. Во сите случаи тој што имал најмногу пратеници, иако немал мнозинство,
го добил мандатот. Значи, никој никогаш немал, освен ВМРО во 2008-63, сам да направи веднаш влада. Кај што било јасно мнозинството. Секогаш биле помалку од 61 и првиот пат Груевски кој направи влада имаше само 45 пратеници или 46. И со ДПА 11 немаше 67, таму Тито Петковски ја направи и тогаш сосед Тито Петковски беа 63. Колку што ќе бидат и сега ако ДПА се вклучи. Значи не е тоа нешто, иако е тесен резултатот, не е нешто многу различно од претходните ситуации. Така да мислам дека и не мора да значи дека така кратко ќе трае, може си го истера цел мандат, бидејќи на крај ќе се сведе колку има присутни пратеници, а дисциплината на ВМРО секогаш била поголема да пратениците бидат присутни кога да, треба да се. Да, магистрата Дуи не е голема дисциплината, али Ахметик треба да седи во пратеничка клуба секој ден. Дуи е клучот за составот на владата и не само Дуи како партија, за мене дилема точно тие 10 пратеници дали ќе има консензус во Дуи, дали ќе одлучат за едната или за другата опција. Значи еве има отвореност на Ахмети да преговара со Груевски, за разлика од јасните ставови на БЕСА и на Алијансата дека воопшто нема се преговара, значи е исклучено дека тие ќе влезат во владата, и ако БЕСА по некоја логика може би ќе гласа како на времето Лјупчо Гергевски, не влезе во владата 2006, ама гласаат тие 6-5 пратеника за таа влада на Груевски, може ќе поддржат. Ако Ахмети избоксува се од платформата со ВМРО да помемо, може и тие ќе гласаат за таква влада. Значи тоа се сите можности и Дуј е клучниот, меѓутоа не само Дуј како партија, туку поединечно, како никогаш до сега ќе биде притисокот на поединечните пратеници на Дуј и можеби ќе има прекршување да во самото Дуј нема единствено сите 10 да гласаат униформно. Само уште нешто за да појасним, за да не биде ситуацијата дека не е само инженерска и математичка. Работата е што за прв пат, значи во овој период од после менувањето на уставот од 2001 до 2002 година, ние имаме ситуација да кај албанскиот дел на електоратот немаме јасно мнозинство. Значи Дуј не може да претендира како порано што збореше, посебно во ваквите муабети, дека ги представува албанците. Видете, вие сега веќе имате ситуација да од 22 пратеници во Македонското собрание албанци, само 10 се на Дуи, 10 се на други албански партии и 2 во СДСМ. Ова е уникатна ситуација и тоа врзува. Да не заборавиме пак да споменам уште едно епизода на капитулација, средбата, ако се сеќавате, на обвинетиот мандатар со американскиот амбасадор во земјата, таму човекот изричито кажува и се исповеда, вика дека нема ние да правиме влада заради тоа што нашите партнери не им дозволуваат надвор, вади некои комплоти теории, но тоа стои како транскрипт од средбата официјално од партијата ДПМНЕ и значи се набројува тоа како факт. Значи и тоа е грижа на ова влада. Колко, на ова опција за влада. Марисич, колко и реплика, да, меѓутоа и колку оваа платформа може да биде прифатлива и да се релативизира во ВМРО ДПМНЕ? Како мислите да се релативизира? Ако Груевски вчера изледува да, со јасен став, не е... Па видете, тоа е... Нема ова, нема она, тоа е јасно. Тоа би било, интереси. Тоа би било кршење на сите бетонски позиции на ВМРО ДПМНЕ од изминативе долги години, значи не само од сега, затоа што трендот на ВМРО ДПМНЕ е цело време да ги прикажува албанците како резервен или дежурен виновник за многу ситуации во државата. И тоа беше случај и во со Кумановските настани во 2015-та, во екот на објавување на бомбите и таа криза на одговорност како што многу ми не нарекуваат. И тоа беше случај во текот на кампањата кога повторно, вие се сеќавате, секој напад кон опозицијата беше Заев и албанските радикали заедно со некои изнадворешни сили и така натаму. Значи човек кој што целата кампања ја темелеше на играњето со чувствата кон и подгревањето на негативните чувства на македонците кон албанците, ако успее да проголта оваа платформа и да каже мене ми е само битно да ја спасам својата политичка кожа и да останам на ова место, тогаш тоа треба да искине и онаа декларација што ја прочита на бурето прогласот на бурето пред Државна изборна комисија. Значи ќе треба да ги погази сите досегашно јавно изговорени позиции. Меѓутоа дури и тоа да го земеме, мислам дека имаме ситуација во која што
имаме обвинет мандатар, имаме ситуација во која што мандатарот вели веќе нема преговори со странците, не сакаме да се мешаат надвор, сакаме да ја намалиме моќта и влијанието на граѓанските организации и сакаме да го укинеме СЈО или што побрзо да му ја намалиме работата и да го ограничиме во неговото делување. Која е таа владина агенда? Значи со која таква со таква владина агенда треба Ахмети и 10-те негови пратеници да влезат во во влада и да направат влада која што нема шанси да испорача какви било реформи со таков став, со такви позиции, какви било реформи во наредниот период. Тоа би била влада само за поделба на некаков владин плен и за спасување на политичката кожа на оние кои што се обвинети на или под истрага на СЈО. Во таква ситуација, тоа само значи дека Дуи би влегла во слободен пат и само е прашање на време кога БЕСА ќе стане прва политичка сила, а Дуи ќе ја дочека судбината на ДПА. Затоа мислам дека не е баш математичка работата, особено што на прагот се локалните избори. И видовме дека граѓаните албанци воопшто не се обврзани да гласаат за Дуи, има сега многу повеќе поширок спектар на партии, пробиен е тој Рубикон, значи сега има и албанци кандидати кои што беа од СДСМ, веројатно може и на локалните тоа да се случи, така што воопшто не е лагодна позицијата за математичко формирање на 61. Рамадани, колку Зоран Заев ќе биде подготвен да проголта платформата и да направи коалиција со Ахмети, евентуално со алијансата и со поддршка од надворника од БЕСА, бидејќи БЕСА цело време вели дека тие се гледат како опозиција со поддршка за конструктивна опозиција со поддршка за стратешките цели на државата. Да, и дека би поддржала некоја малцинска влада која би спроведувала реформи и така натаму со делна од кампањата. Колку е можно тоа сценарио заедно со сите албанци со албанската платформа? Да, сега хипотетички треба да наведеме, но да не заборавиме во тој случај, значи ова би било, како да кажем, Заев би бил вториот таргет на ова, не би бил прв и тоа веднаш создава други моменти. Вие видите само за еден ден, значи платформата од друга платформа веднаш вчера пак ќе наведам утредента со експресното откачување направено од страна на алијансата за албанците предводена од господин Села и од БЕСА, значи во првите пола сад веднаш карактерот на ова платформа стана другачи, затоа моментумот се менува и Зоран Заев не искажуваат од платформата, тие искажуваат со Заев, да, Зоран Заев во тој случај не би бил тој кој што влегол со овие муабети. Значи тој не бил у таа FM линија за која зборува платформата и за која зборуваат Ахмети и Груевски. Тој има една друга, не знам како ја нарече, за живот, тоа е AM радио, не знам што е, и друга фреквенција. И во тој случај тој би имал право, не знам, да преговара поединечно со партии, да преговара за делови и така натаму. Без Дуј нема мнозинство, али Ахмети ќе дојде повторно со платформата. Па да, ама може тогаш што оти тој е вториот како се вели, да, мандатар, тоа, доколку да, вториот мандатар, тој има право после тогаш да преговара за делови од неизе и не знам да ги земе тие за владење на право, на пример. Значи тоа е друго веќе друг моментум кој што треба накнадно после да го правиме. Мене пак ќе напоменам, ова не треба никогаш да го запоставиме. Значи Македонија не се наоѓа во некоја пустина или во острво. Ние сме членка кандидат на ЕУ и она што денеска беше од Европската комисија речено, тоа многу менува за моментумот во Македонија. Ние знаеме во која состојба сме, значи почнувајќи од знаењето на учениците по математика, па се до скалилата на мизерија, и многу е важно, значи, тоа што ќе биде со нас, и дали ќе бидеме дел од таа европска перспектива. Доколку Груевски остане надвор од Илинденска, следниот што ќе го добија мандатот ќе биде Зоран Заев, колку тој ќе прифати платформата, дали таа ќе биде нов моментум, како што вели Рамадани, или повторна ли Ахмети ќе седне на маса со истите бараки за бинационализација, како што ги толкуваат делот експертите? Ако стигнеме до таму, за 20-тина дена, прво веројатно ќе заслужи таа квалификација како Рамадан, што ја каже за Груевски обвинетиот мандатар, значи кој да биде ни обвинет мандатар, што не настава во оваа ситуација
поискаат нови избори, но тоа е тоа. Второ, дуи мислам дека потполно истите работи ке ги побара и од Заев како можен мандатар во втората рунда. И прашање колку ке се прифатат. Дали, не сум размислил, ниту сум анализирал колка е капацитет или спремността на СДСМ, од друга страна ВМРО-ДПМН и ДУИ демонстрирале капацитет за договарање. Иако остригатурите пред тоа си разминували националистички. Да, секогаш биле националистички реториките на кампањите, а секогаш по тоа се договарале и не за джабе и нели квалификациите као тендерска коалиција и слично, дека во владата релативно добро функционирале. И некој спомена, Рамадан така и почна, дека мисли да они веќе преговараат, нема утре да почнат, може утре ќе завршат преговорите, ако не се веќе завршени. И мене ми беше симптоматична изјава денеска на средбата после ВМРО ДПМН со коалиционите партнери во својот блок. Значи денеска предходно дадов некој изјава дека сметам дека нема да успеат ни ВМРО ДПМН ни СДСМ да направат коалиција. Меѓутоа, бидејќи никој не, иако не ги оспорува резултатите од изборите, не го признава условно речено поразот, бидејќи СДСМ никако да изјави дека сепак ВМРО ДПМН победи со број на пратеници, ВМРО ДПМН па никако да каже дека сепак мнозинството граѓани гласа против владината коалиција и тоа за 70.000 гласови, некаде има повеќе за сите партии надвор од ВМРО ДПМН и ДУИ заедно. Денеска имаше некоја изјава, мислам Илија Димовски дека беше, дека како на некое помирување на ВМРО ДПМН, дека може би нема да се состави, ВМРО ДПМН да успе да состави влада. И сега тоа може да значи од една страна точно тоа, помирување, дека во ред со овакви услови нема, повелете кој сака, ако може, нека состави. Услови или алиби? Од друга страна може да се толкува самоувереност дека владата е веќе составена и сега можеме да изјавуваме такви работи дека може би нема да се стави. Тоа сценарио за сите албански партии, партии на албанците, се извинувам, во влада со Зоран Заев, со Груевски надвор, се анализираше изминатиот период на голема. Што би донело такво некоја сценарио, колку таа влада би била стабилна од една страна и што би значило Груевски надвор во опозиција? Па, нова криза, тоа ми е поинтата. Не, и по мене веќе сме во нова криза со самиот резултат на изборите, бидејќи ова требаше да донесе политичка разрешница, правната секако се ја треба да донесе во, па макар и во мандатот кој му е доверен, значи до јуни да ги има сите обвиненија по сите случаи кои веќе ги имаат отворено, а за 4 години да има пресуди по сите нив. И тоа е правната разврска и таа ќе се потрае. И тоа беше јасно што првиот пржински договор кога се направи, а изборите требаше да донесат разрешница на политичката криза, ама со оваков резултат всушност ние не ја разрешивме. Нема јасен победник кој ќе рече еве го, и мнозинство имам и по една и по друга, по трета основа можам несметано да формирам влада, туку е еве се уште нејасно, ама тоа барем ќе се расчисти наредно во 20-ти на ден. Имам неколку подпрашања. Првичното, колку ќе успе Груевски ќе се откаже од формирање влада, дали ова ќе биде алиби или нема да биде, или вистински нема да ги прифати условите на Ахмети, колку ќе успе Зоран Заев да седне и да се договори со ДУИ, со останатите партии на албанците, со поддршка на БИС, евентуално надвор. Дали ќе биде нов моментум за платформата, евентуално такво нешто како што вели Рамадан? Па, мислам дека капацитетот за составување на влада во овој момент со повеќе од една партија, значи со повеќе од само ДУИ, е поголем на Заев отколку на Груевски, затоа што другите досега другите две партии, Алијанса за албанците и БЕСА, декларираа дека нема да прават со Груевски. Така, не се изјаснил се уште. Добро, меѓутоа овие две се изјаснија, а не се изјаснил никој од албанските партии дека нема да коалицира со Заев. И во таа смисла е во предност. Иако тоа не е лесна задача воопшто. Значи, самата поставеност, самиот факт што ДУИ до сега биле 8 години во коалиција со ВМРО-ДПМН и биле дел од системот кој што е урушен и дел од заробената држава утврдена со извештајот на Европската Унија. Меѓутоа, мислам дека доколку има јасна агенда околу што би се
составила таа влада и која, кои би биле роковите во кои што таа би делувала и кои проблеми ќе ги решава, приоритетите и реформите, дека е возможно да се... Предпоставувам агендата заснована врз пржински договор. Агендата мора да биде пржински договор, извештајот од Прибе и зајакнување на СЕО со една компонента, со две други дополнителни компоненти. Зошто Ахмети би се откажал од етнички добарен? Не, така секако влада. Дека не би се откажал. Значи, ако било да се. Мислам дека во текот на тие преговори, конечно и заев во предизборијето, отвори дел од овие прашања, употреба на јазикот, образование и така натаму, распределба на средствата по општините. И тие прашања секако дека ќе останат на масата и ќе треба да се разговараат и во некоја форма да се решат. Меѓутоа, тие прашања треба да се вклопат во целокупната владина агенда. А целокупната владина агенда покрај тие прашања мора да ги завзема и овие кои што веќе ги споменавме, а се дел од пакетот на Пржино и Прибе, и дополнителни две работи. Тоа е нивото на сиромаштие, односно економскиот развој, кој што е огромен, и видовме дека тоа беше и лајт мотив на кампањата на Заев, и не би смеел и не би требал да се откаже од тие точки, бидејќи на тие теми најмногу гласови успеа да добие. И второ, прашањето на слобода, демократија, отвореност на институциите и слобода на медиумите. Значи, тие прашања мора да се вклопат во целокупната агенда на владата, нормално секоја со свој приоритет, првите работи на прво место. Но, затоа велам, и товарот на СЈО и на обвиненија и истраги кај ВМРО-ДПМНЕ, и неприфаќањето или затворањето на агендата на Груевски, негирајќи странско замешување и тоа, сето тоа што беше наведено во прогласот, ги намалува неговите капацитети и ја отежнува позицијата на албанските партии да одат со Груевски во коалиција, настрана националистички националистички договори. Факт е кој да формира влада, таа нема да биде стабилна. Во никој случај нема да биде стабилна, пред се затоа што е ваква ситуацијата, да немаме јасен победник, иако и господин Кржаловски кажа дека може и со тенко мнозинство да се владе барем две години, колку што траеше владата во 2006 година до 2008. Меѓутоа, она што е клучно е таа влада да има јасна агенда и јасна цел, јасна програма, а таа програма да значи излегување на Македонија од оваа ситуација, од оваа политичка тиња и институционална тиња во која што се наоѓа најмалку 3 години. Кога кризата би била поголема? Груевски и Ахмети во влада, Заев со сите албански партии во влада, а Груевски како опозиција? Груевски како... Или воопшто криза, веќе сме во криза? Во моментот кога ВМРО-ДПМНЕ и на пред се Груевски и неговата екипа нема да ги имаат полугите на власта и институциите, нивната моќ и влијание значително ќе се намали. Тоа не значи дека тие ќе бидат неважен фактор, далеку од тоа. Не можете да бидете неважен фактор со 51 пратеник и со 450.000 гласови подршка, но нема да ги имате механизмите на власта кои што и моќта на институциите кои што досега воопшто не се воздржуваат да ги употребуваат и злоупотребуваат во своја корист. А гледате, тие и самите веруваат дека пржинската влада со двајца министри од опозицијата е виновна за ова дереджа и за овие изборни резултати. А замислете како би изгледало со сите министри во нивна контрола и вклучувајќи го. Се спроведат локални избори, например. И тоа престои. Се спроведат локални избори. Тоа би било сосема една друга ситуација, сосема е друг сигнал и неможност да се злоупотребуваат тие полуги на власта за добивање на гласови. А тоа за Македонија би било вистинско освежување, вистинска новост после 10 години на владење на ВМРО-ДПМНЕ. Мислав, Рамадани, на криза со Груевски надвор од владата, а со условно победник на изборите со 51 пратеник, знаеме каква ВМРО-ДПМНЕ може да биде опозиција? Може ли да се очекуваат, сакам да кажам, во такво едно сценарио, може би немири, судири и така натаму? Да, но сега ВМРО сака да прикаже и во последното интервју дека тоа е случајот како што беше со ДУИ и ДПА, но да не заборавиме, тогаш ДУИ беше апсолутен победник во албанскиот дел, што не е случај сега. Вие кога ќе споредите СДСМ и ВМРО, има само два пратеника разлика, не е како тогаш
случајот. Второто е случајот тогаш на Тачи и на ВМРО кои војува против ДУИ, сепак ДУИ извои, значи и мајски договор и извои прекин на таа влада. Не знам колку во тој посочи нешто што беше перцептирано во јавноста дури и како закана кон ДУИ, дека истото тоа така би се сметело, но мислам дека тоа траеше две години и тоа е голем период. Ја мислам дека вакво поставено во морот ДПМН не може да издржи ни две недели без да е на власт. Тоа сакав јас да само да дополнам, да доодговорам на тоа што беше. Мислам дека има секако капацитет за предизвикување на кризи, меѓутоа во моментот кој ќе се најде ВМРО ДПМН во сегашната консталација во опозиција, ќе се отворат сосема други прашања внатре во партијата, ќе треба и да се направи резиме на и одговорност, политичка одговорност внатре во партијата, сигурно нема да остане во оваа кохезија како до сега, и тоа би било здраво на крајот на кришта да се отворат тие дискусии. Па добро, има интересни реперкусии што може да се случат. Интересно што во тоа интервју што го споменува Рамадани, самиот Груевски остава можност да не формира ВМРО ДПМН влада, и може би е интересно така да се одвиваат работите, односно да се оди со проопозицијска, пак мора ДУИ, како што споменавме, значи и веројатно сите албански партии, може би освен ДПА, ќе биде, и може би на некој начин е тоа враќање од предмајскиот договор ситуација, бидејќи во 2006 кога ДПА влезе, иако не беше апсолутен победник во албанскиот блок, логиката тоаш беше по-граѓанска отколку етничка, и така беше и оправданоста на ВМРО ДПМН да оди со ДПА, и идеолошка беше близкоста, двете беа десничарски партии. Сега оправданието на ДУИ е дека идеолошки поблизок со СДСМ, и по-логично е, ама тогаш се растура концептот на мајскиот договор, за кој ја ти Груевски искажа спремност дека ако се прекрши, тогаш завршува таа епизода од историјата на Македонија. Зборуваме за принципот победник со победник. Да. И тогаш, јас исто лично сум против тој принцип, бидејќи не е демократски старт. Значи, победникот може да избере со кого сака од сите други партии да формира коалиција, и по-логично е идеолошка да биде на принципиални основи. Ако сте десничари, десничари сте, тогаш ги собирате тие без оглед колку гласови, ако заедно може да формирате 61. И ова ќе биде интересно враќање на тој пат, да идеолошки поблиските ДУИ се да се влезат во заедничка идеолошка коалиција, ако овде не е баш прашање на идеологија во моментов, да гадат други работи, ама ете, еден можен исход е тој. Колку тоа ќе трае, ќе биде интересно. И ВМРО ДПМН на улица, нова криза, ново пржино, тука ми е. Па зависи од мерките на таа нова влада, веројатно, ама да, веројатно може да се очекува отпорот и во парламентот, и на други начини, на сличен начин како што СДСМ и Шарената револуција независна се да се го правиат тоа во смисла на барањата наспроти владењето на ВМРО ДПМН. Спомена на, мислам, некада на почетокот дека некои нови преговори можни се. Истото прашање, ВМРО ДПМН на улица, нова криза, ново пржино, или значи, треба некој да имаме друго име на некој договор? Треба прво демократски да се протестира, и да се, тоа не би требало да биде доколку се мирни протестите и доколку барањата да се легитимни. Меѓутоа, не треба да забравиме зошто дојде до протестите, зошто дојде и до кампот, и оваа година до протестите. Тоа не беше формирање на некое парламентарно мнозинство или политичка волја, тоа беше во првиот бран заради обзнанувањето на разговорите и на сите оние скандали и случаи од Мартин Нешковски, коруптивните скандали, Љубе Бошковски и така натаму, во вториот случај аболицијата на Иванов. Значи, тоа се ситуации кои што директно беа, каде што директно граѓаните почувствуваат дека е нанесена некоја голема неправда или дека институциите се комплетно нарушени. Зависно тоа како ќе се постави владата, таа нова влада или нова коалиција. Можна ли таквото? Секако дека е можно, но мислам дека доколку има јасен пат и јасни чекори таа влада, и доколку го има мнозинството во собранието, ќе треба да действува во остварување на тој план, а доколку ВМРО ДПМН е биде опозиција, секако дека ќе биде силна опозиција, бидејќи има голем број на пратеници и има голем број на луѓе кои што гласале за него.
Ама Дани, неколку пати ја споменав те изјавата на Маја Косијанчич, вчера дадена за 24 вести од Брисел велат дека ти очекуваат формирање, брзо формирање на широко базирана влада. Што би значило тоа и дали може да се очекува и некоја широка коалиција? Според агентата што и престои на Македонија, било кој да формира влада, и тоа го наведува Европската комисија по моје читање, е дека треба широко базирана со подршка, зашто работите кои треба да се направат, се извештај на прибе и така натаму, некои осетливи работи, како продолжување на мандатот се за некои осетливи и така натаму, сите тие треба генерална подршка. Значи, ние имаме редок случај на земја сме, кај што влада која што настапува, не се обидува да ја зголемува подршката након формирање на владата, току апсолутно на некој начин ја губи. Тоа е хендикеп. Треба поинако веќе да се постават работите. Најнормално е човекот, мандатарот, владите, партиите кои ќе направат влада, да се трудат покасно да земат поширока подршка. Сега моменталната конфигурација на парламентот е да може да се обезбеди така позиција. Коалицијската моќ, например, како што наведе на другиот, ако биде мандатар или следниот, или кој да биде, може тоа, не знам, у некоја криза да излезе дека Дуи го взима мандатот и го фрла у Вардар, не знам. Мислам, у тој случај би било пак барање на така широка подршка кој што ќе има поголема коалицијна моќ. Овие вака со тие капитулациите, со... Доколку никој не формира влада. И второто што сакам да го наведам е како сценарио на оно што јас го именувам како можност за формирање на симболично или романтично на халки дики влада само помеѓу Дуи и ВМРО ДПМН, е може да се стави еден аспект, значи од нешто што во невладиниот сектор се нарекува манго, значи претварање на невладиниот сектор, што ние го видовме со случајот на ГДОМ, може тие да станат министри во смисла да еве и ние имаме невладини, не знам, Тони Науновски на пример да биде за во секретаријат за имплементирање на рамковен договор, не знам, Тарчуловски за нешто, Мирка Велиновска за надворешни работи и така натаму. Не, ги наведов само како примери во смисла на како тоа би можело некој обид за така составување на влада. Широка може да има многу различни толкувања. Најширока е сите партии да влезат, као 2001 што имавме и ВМРО и СДСМ, или само ВМРО да помене и СДСМ, тоа е најширока, а без албанските партии. Тоа е едната можност што не верувам дека ќе се случи заради нискиот капацитет за договарање кај сите наши партии. Менталитетско прашање тоа не е друго. Меѓутоа, второ прашање е не само меѓу партиите, туку кој во партиите, пошто ако добро разбрав БЕСА, вели со Дуи, божем, нема да разговара, па направи заедничка платформа. И БЕСА и денес изјавува, може со Дуи, ама не со обвинети од СЈО, членови на Дуи. Ако тоа се примени, може да важи за ВМРО. Значи, ако ВМРО да помене, се откаже да за премиер, за министри, ги назначи луѓето кои се обвинети, а тебе да немаме обвинет мандатар или министри, тогаш може би ќе е прифатливо тоа и за БЕСА и за Алијансата. И тогаш сите, освен СДСМ, да формираат таа влада. Или обратно, СДСМ со сите албански, тогаш нема да биде толку необично. Нови избори, кусто, завршуваме? До денеска мислев да, ама некако мислам дека и покрај прогнозата за поголем капацитет на СДСМ, денеска ми изгледа дека на ВМРО да помене поголем капацитет да ги договори другите. Широка коалиција и нови избори многу. Мислам дека е поверојатно да има нови избори отколку широка коалиција, пред се затоа што Груевски мисли дека тоа би било покажување на слабост и дека тоа би му е извлекло моќта која што би сакал да има. Инаку новите избори секако ако бидат со локалните не би смеело да ги организира оваа сегашна коалиција, тоа би требало само да биде пржинската влада за организирање на избори, за да имаме доерба во процесот сите, затоа што не се променети условите ако повторно ВМРО ДПМН и ДУИ организираат избори. Мислам дека ќе треба да се повторно стави масата за преговори за форматот на владата и довршување на оние работи кои што не беа довршени со пржинскиот договор, за да имаме кредибилни избори и локални, а и
и нови евентуално парламентарни. Не верувам во дека ќе се случи широката коалиција. Дали нови избори кусо? Да, кусо не мислам дека ќе има нови избори, мислам дека ова ќе потрае малку и мислам дека треба да не биде сатисфакција. Знаете, ние прв пат сме у ситуација, ние граѓаните многу да не береме гајле, а политичарите да бере другите пати, значи ние ќе ги изберевме и тие 6 месеци нема веше да имат никаква брига освен да се вдомат во државна администрација, така да ова е прв случај, мислам дека не треба многу драма да се прави околу тоа. Мислам дека нема да има заедно локални и парламентарни избори заради тоа што конфигурација на и логиката на локални избори и на парламентарни се менува, дури и во ваков случај, таква е Ева, Македонија, и мислам дека претежно партиите ќе инсистират да бидат одвоени тие избори, макар и на месец дена. Ви благодарам многу што вечерва бевте дел од 24 анализа. Почитувани, вам ви благодарам на вниманието, останете и понатаму со 24 вести. Пријатно!